Јас сум Елија или Илијас. Имам две имиња во претставата, затоа што мајка ми ме викала Илијас, а татко ми Елија. Татко ми бил Грк, а мајка ми Турчинка. Живеам сам горе на планина долго време и сам со себе си живеам, кој што веќе при крај почнувам да заборавам како е чувството да се зборува со луѓето и да се живее со нив. Баш во тоа време, во мојата мала куќичка, доаѓаат непознати луѓе кои што бегаат од прогон, од војни и се сретнуваат во мојата куќичка и ги објаснуваат своите проблеми, изгубени семејства и сѐ друго. Претставата за нас е многу забавна и добра, а мислам дека и за публиката. Ве очекуваме да дојдете да не гледате. Ви благодарам.